Добар ден и од мене, почитувани гледачи. Серијата, мини-серијата Разговори во студиото ја продолжуваме и ја завршуваме логично со премиерот и председател на СДСМ Димитар Ковачевски. Господине Ковачевски, благодарам што ја прифативте поканата. Ви благодарам на поканата. Го прифативте ревидираниот француски предлог со кој се деблокира евроинтеграциите на земјава, но не успеавте да убедите опозицијата, а според анкетите ни голем дел од македонците дека тоа е исправна одлука. И Левица и ВМРО ДПМН сметаа дека со тоа е направено предавство. Сега предлагаат референдум. Вие сте против. Зошто сте против? Нели е логично граѓаните да бидат еден врховен арбитар и да го кажат своето мислење за тоа во која насока треба да се движи државата? Ви благодарам на прашањето. Тоа е исклучително актуелно прашање. Меѓутоа е исклучително позитивно прашање. Со се разбира позитивен одговор. Ние на 19. јули, практично ги започнавме преговорите со Европската Унија. И ја остваривме одлуката која што граѓаните на државата ја донесоа уште при самото нејзино формирање, кога на референдум граѓаните се изјаснија за слободна и независна Република Македонија и кога председателот Киро Глигоров на сите им честиташе слободна и независна Република Македонија. Тоа беше многу тогаш, давно. Да. Тогаш, немаше тогаш француски предлог. Тогаш граѓаните се определија за држава која што ќе биде демократска и која што ќе стане член на Европската Унија. Државата исто така има уште една стратешка цел, а тоа е членство во НАТО. А ние во текот на изминатиот период решивме две крупни прашања, кои што оваа влада, кои што практично значат дооформување на стратешките цели, меѓутоа и на оно за што граѓаните ја имаат формирано државата. Првото прашање беше признавањето на автокефалноста на Македонската православна црква и примање во практично канонско единство со другите православни цркви, прво од страна на Вселенската патриаршија, а потоа и со одлуките на Српската православна црква. И втората одлука е отпочнувањето на преговорите со Европската Унија. Добро, ама зошто сте против референдум? Зошто сметате дека тоа е нерелевантно барање? Еве и преспанскиот договор кога беше постигнат и тогаш исто требаше уставни измени да се прават како сега, па имаше референдум. Ние во приносењето на одлуката, одлуката ја донесе собранието на Република Северна Македонија, каде што со големо мнозинство на гласови и од позицијата, и од опозицијата, пратениците донесува заклучоци, со кои што заклучоци прво се прифати предлогот на Европскиот Совет за отпочнување на преговорите на Република Северна Македонија со Европската Унија, и второ, со кои што заклучоци, а исто што и стои во самиот предлог, во самата преговарачка рамка и во сите други документи, се заштитени македонскиот јазик, идентитетот на македонскиот народ, посебноста, а сите оние прашања кои што се однесуваат на билатерални односи со соседите, пред се тука мислам на Република Бугарија, меѓутоа и на Република Грција, се одвиваат на билатерално ниво и не се дел од преговарачкиот процес. Добро, затоа има дилема сега дали е баш така. Тоа беше потврдено и од страна на председателката на Европската комисија и од подпредседателот на Европската комисија и господја фон дер Лејен и господинот Борел, со јасно искажани ставови дека македонскиот јазик е чист во преговарачката рамка и дека ќе биде еден од официјалните јазици на Европската Унија дента кога ќе влеземе, а до почетокот, до официјалниот влез во Европската Унија, нормално дека целото законодавство ќе биде преведувано на македонски јазик. И вие самите бевте, да, и вие самите бевте сведоци, бевте дел од медиумите кои што присуствуваа во Брисел, каде што на македонски јазик можевме да ги следиме сите. Не, спорно сите е дали Бугарија понатаму ќе може да не блокира. Вие во едно од тие петте услови што ги представивте пред да го прифатите предлогот, рековте дека ќе барате цврсти гаранции и од Бугарија и од Европската Унија дека нема да условува со нови барања. Дали ги добивте овие цврсти гаранции? Значи вие исто така бевте сведок дека Европската Унија донесе одлука дека веќе започна процесот на скрининг. Веќе се формираат тимовите во секретаријатот за европски прашања.
Веќе се ангажирани економски оператори кои што работат на превод на законодавството на македонски јазик, на европското законодавство на македонски јазик со цел полесно усугласување и обратно на документите кои што ќе се праќаат во европската. Тоа е стандардна фаза во Европската унија. Така да со тоа Република Северна Македонија отвори нова страница во својот развој. Сметам дека сите граѓани, односно мнозинството од граѓаните, бидејќи вие споменавте анкета, некаква анкета која што никој ја нема објавено, која што само се зборува, дека имало некакво противање, меѓутоа апсолутно ние имаме над 70% од граѓаните сакаат членство во Европската унија. Зошто на референдум да не се оди тоа, ако сте убедени дека ќе помине? Затоа зашто ние веќе ги отпочнавме преговорите. Никој не спомна никакво референдумско прашање. И единствено референдумско прашање кое што може да биде дали ние сакаме да бидеме членка на Европската унија или не сакаме да бидеме членка на Европската унија. Да, Пендаровски го предложи тоа прашање. Меѓутоа ние уште во 1990 година кога сме ја направиле државата, ние сме се изјаснили дека сакаме независна македонска држава која што ќе стане членка на Европската унија. Добро, не беше референдумско прашање, тогаш такво беше дали сакате да Југославија. Меѓутоа, ако го погледнете и уставот, ако го погледнете уредувањето и сите стратегии на владите, тогаш е многу јасно дека сакаме. Зошто сакаме ние во Европската унија? Јасно е тоа, но затоа зашто сите не под вакви услови. Се прашање дали сакаме да одиме во Европска унија под вакви услови. Под кои услови? Па тие што ги имаме сега со. Значи опозицијата имаше неколку тези. Првата теза беше дека македонскиот јазик немало да биде признаен во Европската унија. Се виде дека тоа е чиста манипулација. Тие викаат дуализација и асимилација. Второ, зборувавме за идентитетот на зборуваа дека ќе се изгубил идентитетот на македонскиот народ. Подпредседателот на Европската комисија на самата меѓувладина конференција, која што одеше со пренос во живо, јасно кажа дека македонскиот идентитет ќе биде не само заштитен, туку тој ќе биде идентитет кој што ќе го надогради и европскиот идентитет, односно се она кое што Европската унија како заедница на различни народи, на различни држави го има кај себе. И тоа е целта на проширувањето на Европската унија. Зголемување на економските потенцијали, на човечките потенцијали, на културните потенцијали, на образовните потенцијали и така натаму. И нашиот народ заслужува да оди напред. Еден таков референдум само ќе биде враќање назад, правење на трошоци. И трето, сметам дека тој единствено е за внатрешна политичка употреба во ВМРО-ДПМНЕ. И уште нешто би сакал да додадам, дека практично дискусијата која што се води во моментов има само две политички партии кои што се против членството во Европската унија, тоа е ВМРО-ДПМНЕ, кои што не ги подржаа заклучоците во собранието, туку напуштија, и Левица. Добро, тие вас вовинуваат, тие викаат Европска унија не сака, но владата погрешно договараше. Да. Прво беше Европска унија, ја не сакам да креирам тука негативна дискусија, бидејќи кажав дека ние имаме позитивна одлука од Европскиот совет и треба да биде во позитивен дух ова интервју. Вие видовте со какви зборови опозицијата ја навредуваше председателката на Европската комисија. Тоа сите можевме да бидеме сведоци со какви зборови опозицијата се обраќаше кон председателката на Европската комисија. И сметам дека тоа не само што не е добро за опозицијата. Тоа не е добро за државата кога една опозиција во државата на таков начин се обраќа кон председател на Европска комисија. Она што е пред нас, како што кажаве, нова страница во односно нов чекор во развојот на независна република Северна Македонија, а тоа е што побрзо да го комплетираме процесот на скрининг, што побрзо да ги завршиме нашите обврски во однос на вклучувањето на делови од народи кои што живеат во Република Северна Македонија, во моментов не се дел од преамбулата. И тука веќе зборувавме за црногорци кои што изразија таков интерес, хрвати, бугари, меѓутоа и други. Веќе египќаните доставија своје барање, веројатно ќе има и други делови од народи. Хрватска веќе има 25 народи кои што се вклучени во нивниот устав, и тоа само додава на богатството и на силината, на цврстината на една држава. Освен за бугарите. А тезите кои што опозицијата прво зборуваше дека јазикот немал да биде признаен, сега веќе тоа не е случај, не се зборува.
Потоа идентитетот веќе ни за тоа не се зборува и сега третата теза која што се зборува е ке настанела асимилација и бугаризација. И бугаризација, што како процес не постои теоретска можност да се случи. Дури и вчера бевте сведоци дека првпат бугарското министерство за надворешни работи го честиташе празникот 2 август на нашата држава. Што сметам дека е во насока на градење добрососедски односи. Дали блокира тие пак ако не таква, се таква опасност, да. Таква опасност не постои. Не постои, бидејќи таква опасност комисија, не постои, да. Бидејќи постои историска комисија. Да, но ако таа нема резултати, дали има опасност повторно таа да историска, таа историска комисија нема влијание од политичарите. Тоа може да ви го потврдат и самите членови на историската комисија. Таа одлучува со консензус. Што значи дека 7 членови од наши историчари и 7 од бугарска страна одлучуваат врз основа на факти и научни методологии. Во однос на сознанијата, во самиот протокол кој што беше подпишан помеѓу министрите за надворешни работи, тоа што ќе биде договорено помеѓу нив, потоа ги поминува филтрите на државните институции, дали е тоа владата, министерствата, општините и така натаму. И сметам дека е тој процес кој што гарантира сигурност во прво доаѓањето до научни сознанија и факти, како и нивна најцелисходна и најоптимална имплементација во, да, премиер, во, не е спорно во државата. Не е спорно, тоа. Спорно е како комисијата ќе постигне резултати, во 2020, не се разбират. Во 2022 година, кога сме изградили општество кое што е пример за мултикултурализам во Европа, па дури и во светски рамки. Држава која што произлезе од бившата социјалистичка федеративна република Југославија, која што помина и економска и општествена транзиција од еден систем во друг, која што во 2001 година помина и конфликт кој што беше на меѓунационална практично основа во државата, успеавме да изградиме еднакво општество за сите. Со законска регулатива и институции какви што нема во Европа, а може би и пошироко во светот. Спорно е што да некој, да некој тврди и да манипулира дека некој ќе го асимилирал овој народ, па овој народ не бил асимилиран никогаш во својата историја. Сите овде што живееме, точно знаеме што сме, кои ни се корените. Ако вие ги погледнете двата говора кои што ги држев во Крушево, бидејќи нели имаше спекулации дека премиерот нема да оди во Крушево, на крајот јас бев и двата дена, и 1 и 2 август, бидејќи овој празник тоа го заслужува и граѓаните тоа го заслужуваат, каде што се зборуваше за историскиот континуитет на нашата борба за национално ослободување од 1934 година. Имаше свиреж, имаше довикување. Апсолутно. Прво сметам дека имаше едно државничко и величествено честување на 2 август, како што доликува. Тоа беше случајот и во Крушево, тоа беше случајот и во Пелинци и на сите други споменици на кои што се одвива честувањето на двата наши илиндена. Исто така, после повеќе од декада и во манастирот Прохор Пчински, благодарение на водењето на добрососедски односи на оваа влада, за разлика од претходната влада на ВМРО, која што не испокара со сите соседи, врати честувањето и во манастирот Прохор Пчински, каде што нашата државно црковна делегација беше пречекана исто така од државно црковна делегација од српска страна. И тоа е начинот на кој што треба да се градат добрососедските односи. Видите, да не заборавиме, Европската унија почива на добрососедски односи. Држави кои што помеѓу себе војувале, а кои што не можеле жртвите да ги пребројат помеѓу себе, се обединија, ги надминаа разликите и денес изградија заедница на држави, Европска разбирам. Унија, во која што, разбирам, но која што е единствена во светот. Проблемот е што не се убедени сите во држава, со Соединетите Американски држави, единствено место во светот каде што има економски просперитет, демократија и слобода на критичко размислување и социјална правда. Јас верувам дека со текот на времето се поголем број на граѓани, и тука особено мислам на оние кои што веруваат во европската идеја, кои што веруваат во просперитетна и напредна држава, ќе се приклучат на овој процес на преговори со референдум, ќе имате можност кампања да правите, да објаснете. Се приклучат на овој процес на Европската унија. Јас ви кажав дека државата веќе има отпочнато процес на преговори. Добро, има почнато да ги отвора преговорите. И од тој процес нема назад. Добро, сега ви треба значи, двотретинско мнозинство. Како ќе го обезбедите двотретинско мнозинство? 11 години. Оваа држава беше држена во заложништво. 11 години. 11 години
некој креираше само споменици во центарот на Скопје. 11 години некој се обидуваше да не раскара со соседите. 11 години бевме скарани внатре. 11 години гледавме тензии кои што беа на етничка основа во државата. Тоа денес го немаме. Добро. Ние имаме исклучително добри односи и тоа секој може да го забележи со соседите. Имаме еднакво општество за сите изградено, каде што не гледаме веќе никакви тензии. Единствено, такви тензии се гледаа при консултациите кои што се водеа за предлогот од Европскиот Совет, а за почнување на преговорите на државата. Значи, сега немаме бугарско вето, но имаме опасност сами да си ставиме вето, бидејќи со овој предлог што го прифативте, треба да го промениме уставот, а за тоа немате двотретинско мнозинство. Како мислите да го обезбедите кога опозицијата е против? Децидно велат дека нема да гласат за такви уставни измени, дури подпишува и нотарски изјави. Прво, ќе го убедувате поединечно или прво, на ова како викаше Хан на балкански начин? Првин, јас долго време поминав во организации кои што функционираат на западноевропски начин, значи 20 и две години од мојата професионална кариера, така да не знам на што мислел комесарот Хан кога мислел на балкански начин, меѓутоа јас сум работил во германски и во африски компанији од каде што, какво е, да, од каде што тој е промени како беа направени. Дури и при и при ова гласање вие гледавте дека секој пратеник беше слободен да го изрази своето право на глас во собранието во однос на прифаќањето на заклучоците во врска со предлогот од Европскиот Совет за отпочнување на преговорите на државата со Европската Унија. Истото треба да биде и со уставните измени. Бидејќи се работи за вклучување на дополнителни делови од други народи во преамбулата на нашиот устав. И тоа само ја зголемува хомогеноста, го зголемува капацитетот на државата. Да разберам, ќе го убедувате со аргументи. Апсолутно со аргументи. Бидејќи сметам дека секој пратеник, без разлика на неговата политичка, верска, етничка припадност, има обврска спрема граѓаните, да носи одлуки кои што значат подобра иднина за оваа генерација и за идните генерации на државата. Што побрзото пристапување кон Европската Унија, тоа ќе значи и побрз економски развој, тоа ќе значи и поголема социјална правда, и тоа ќе значи развој се поголем на сите други сегменти од општеството, по примерот на европските држави. Ние овде треба да зборуваме за тоа какви инвестиции финансира Европската Унија во државите кои што се дел од Европската Унија. Добро, иако што погледнете да го успеете во Хрватска, да ги убедите? Значи, знаеме кои се придобивките од прашање како да стигнеме. Јас ви кажав и на почетокот, кога ме прашувавте во, мислам, два набрати, што очекувам во однос на отпочнување на преговорите на Република Северна Македонија, ви кажав дека сум рационален оптимист. И обично луѓето го дефинираат оптимизмот на најразличен начин, ја го дефинирам како рационален оптимист, тоа значи дека јас верувам во остварување на целта и работам таа цел да се оствари. Верувате дека во овој собраниски состав има 80 пратеници што ќе гласат да? Јас сметам дека во овој собраниски состав со оглед на тоа дека тие пратеници во собранието представуваат граѓани на државата кои што заслужуваат да бидат дел од Европската Унија, дека сите 120 треба да го подржат, треба да ги подржат потребните измени кои што треба да ги направиме во однос на уставот, бидејќи подоцна во подоснежните фази на пристапувањето кон Европската Унија ќе следуваат низа на закони. За некои од нив ќе треба просто мнозинство, меѓутоа за некои од нив ќе треба и двотретинско мнозинство. Пак имаме уште уставни измени во однос на прилагодувањето на нашиот устав при самото влегување во Европската Унија, кое што се однесува на пренасање на дел од надлежностите како што го прават сите држави членки на Европската Унија од националните институции на институциите. Добро, тоа е на Европската други Унија. Измени, сега ова се други измени. И затоа сметам дека ова е процес кој што е неповратен, кој што оди напред. Да, но што доколку се главиме? Кој што државата на ваков начин прифативме самите да се блокираме. Која што државата ја носи напред и кој што од кој што процес нема назад. Ја кажав, нема назад, ама може да се блокира. Кажав, нема ни лево, нема ни десно. Ама може да е чорсок. А од нас, од сите нас, колку што сме во оваа држава, зависи колку брзо ќе одиме напред и колку побрзо ќе станеме членка на Европската Унија. Сега од нас зависи.
Затоа зашто вие се навраќате повторно на... Вие прифативте обврска, а немате двотретинско мнозинство. Да, прво, гледајте што. Значи, двотретински закони во ова држава се носеле повеќе. Да, ма, зашто не направите повеќе време да ги убедите опозицијата, да убедите да... Значи, имаме време. Еве, опозицијата се убеди и сите граѓани се убедија во исправноста на тоа што го зборувавме. Дека имаме чист македонски јазик во преговарачката рамка. Дека имаме заштитен македонски идентитет по сите основи во Европската Унија. Дека историските прашања се дел од работата на историската комисија, а не дел од скрининг процесот во Европската Унија. И тоа го потврдија и од Европската комисија, тоа го потврдија и членовите на историската комисија кои што не се дел од преговарачките тимови со Европската Унија. Што е проблем ако биде прашањето како што вика Пендаровски? Дали сте за Македонија да биде членка на Европската Унија? Вие би излегли на таков референдум, би поддржали Пендаровски, рече дека прв ќе биде, што ќе излезе на тој референдум? Дали ја поддржувам членство во Европската Унија, ме прашува? Дали би излегле на таков референдум? Јас сум председател на политичка партија која што ги донела сите државотворни одлуки во оваа држава. Не сакам да дојдеме до одговорот на прашањето дали е проблемот во референдумското прашање или генерално како концепт сте против проблемот референдум. Проблемот е во пристапот, Гоце. А проблемот во пристапот е во тоа што во моментов, ама ако има референдум и ако мнозинството изјават за, тогаш и опозицијата ќе мора да гласа проблемот во собрание. Проблемот е во моментов во пристапот. И тоа пред се мислам на опозицијата, бидејќи сметам дека ВМРО-ДПМНЕ, како една од првите партии во Република Македонија во тоа време, и како најголема опозицијска партија, сметам дека е погрешно што како свој главен конкурент во моментов ја гледа Левица. Што се гледат како конкуренти, меѓутоа и функционираат како коалиција, во ноември гледа и заедно влада да прават, и што не личи на таква конзервативна партија да биде против Европската Унија и својата политика да ја базира на база на национализам. Но, тоа се нивна работа, нивна одлука, граѓаните на крајот на избори кажуваат. Меѓутоа, овие барања се барања како резултат на таква политика и како резултат на таква борба на крајната десница во државата. Сметам дека на нас ни треба опозиција, јас не можам да се мешам, меѓутоа ни треба опозиција која што ќе се надмине себе си во тој дел и која што ќе зборува за тоа на кој начин побрзо да се одвиваат процесите во државата, а со цел остварување на полноправно членство во Европската Унија. Дали сте подготвени со Мицкоски побора, лидерска средба, да седнете, да поразговарате, дали би се нашли околу некој референдумско прашање за кој ќе може да се изгради консензус или нема? Јас сметам дека ние во моментов треба да разговараме за тоа како треба да изгледаат преговарачките тимови, како треба поефикасно да функционира собранието. Доста беа блокади, доста беше бойкотирање во собранието. Мицкоски најава дека ќе продолжат од септември, да. Па јас велам дека не треба да продолжат. Бидејќи од септември веќе имаме почеток практично на последниот дел од годината, кој што ќе биде исклучително тежок. Од економски аспект, од аспект на енергетската криза, тоа веќе сите го потврдуваат, јас го зборував од мај. Владата веќе работи. И денеска имавме седница на влада и утре работат тимовите на Министерството за финансии, на компаниите од електроенергетскиот сектор, се со цел да се овозможат сите услови на најдобра можен начин да ја предвидиме зимата. Што сите услови? Има доволно јаглен, струја, газ, значи, или да се подготвуваме за рестрикции полека? Значи, целта е да се обезбедат доволно количини на електрична енергија во текот на зимските месеци, тоа е број 1. А втората цел е да се обезбедат, за да се оствари првата цел, да се обезбедат доволно количини на суровина за производство. Затоа ЕСМ веќе доби задача да потпише договори со добавувачи на јаглен, да го зголеми ископот на јаглен во државата. Исто така се бараат начини за набавка на мазут во доволни количини, бидејќи да не заборавиме, веќе има недостаток на мазут во Европа. И тоа веќе се почувствува и во Словенија и во некои други држави кога имаше и недостаток на нафта и нафтени деривати. И веќе на тоа работат тимови. Исто така и гасот е проблем. Што 100% сме зависни од Русија. Не само што ние сме зависни 100% од Русија, меѓутоа најголемиот дел од Европа е зависен 100% од руски газ. А ние им праќаме тенкови на украинците. Вие ги гледате, ние секогаш сме биле на вистинската страна на историјата. И нашата држава е членка на НАТО.
И имаме 100% усогласено надворешна политика со Европската унија, бидејќи сме држава која што води преговори за пълноправно членство со Европската унија. И нашиот народ и нашата држава секогаш во историјата, од своето постоење, секогаш била на вистинската страна на историјата. Ние на украинскиот народ сме му помогнали и преку хуманитарна помош, толку колку што биле нашите капацитети, сме помогнали и преку згрижување на украински граѓани бегалци во државата, дел од нив останале, дел од нив ја напуштиле државата во трети земји, меѓутоа сме покажале дека сме и народ, и држава кои што знаат да ценат пријателство и знаат да ценат вистински вредности. Добро, ако ве сваќам добро, значи нема избори да има, пошто се подготвувате за тешката зима? Избори нема да има. Референдум? Референдум нема да има што се однесува до владата и до мене, бидејќи ние веќе имаме одлука од собранието и веќе имаме отпочнат процес на преговори со Европската унија. Кога ќе најави после летните одмори? После летните одмори тоа е процес кој што треба да го водат експерти, кој што треба да биде високо инклузивен. Исто така треба да се даде можност на сите кои што се дел од правната фела, од научната фела во однос на уставните измени, да се произнесе со цел да можеме да имаме квалитетен процес, кој што на крај ќе резултира со успешно завршување на процесот и продолжување на процесот на преговори со Европската унија, отварање на поглавјата. Да, имаме за скринингот распоред веќе. Добро, на крајот сме од овој интервју, господине Ковачевски, да ве прашам само за строфата во Крушево, што се случи, дали се распрашавте, многу реакции имаше во јавноста, дали нешто намерно е направен некаков пропуст, цензура? Таа за Гоце Делчев и за фашистичка крв нешто така беше. Први, ние имавме едно исклучително достоинствено чествување на 2 август и на 1 август во Крушево, исто како и на сите други места. Во однос на вашето конкретно прашање, тоа е дел од аранжман кој што се користи при такви настани во однос на песните и сметам дека не треба да се бара сензационализам во такво нешто, бидејќи на вистина и тие кои што ги изведуваа песните и кои што го подготвувале целиот настан, тоа се врвни професионалци кои што се дел од наши институции и на вистина не треба да бараме сензационализам во нешто каде што го нема. Бидејќи да не заборавиме. Но не сте наредили ви да се цензурирате. Во текот на владава нешто мака, не направи. Немојте така, тоа на вистина. Добро. Тоа на вистина не доликува, особено такви коментари не одат во контекст на еден ден кога председателот на државата додели посхумно највисоки државни почести, да, медали, ордени и на Невена Георгиева Дуња, за која што сите сметавме најголемиот дел дека е веќе прогласена за херој на народноосвободителната борба, за жал тоа не било тогаш направено. Па тогаш не било направено, меѓутоа еве председателот Пендаровски и на неа и на низа други борци кои што се бореле за независна македонска држава, која што денес практично ние ја живееме и нивната борба ја живееме денес, да тоа биде направено. И јас ќе завршам само со тоа што на два пати го кажав, во Крушево, дека нашите предци преку борбата која што е воделе 1903 година, 1944 година, го оствариле сонот за независна македонска држава. 91-та година тоа беше потврдено со формирањето на Република Македонија независна држава, а денес на нас е таа држава за сите граѓани да ја внесеме во Европската унија како држава на македонци кои што зборуваат македонски јазик, како држава на сите други граѓани кои што тука живеат, значи и на албанци, и на срби, и на бошњаци, и на власи, и на роми, и на сите други кои што живеат, со сите нивни различности и да прво обезбедиме за нашиот народ подобра и попросперитетна иднина за нашите идни генерации, а исто така и да го збогатиме, да ја збогатиме Европската унија со сите различности, посебности и позитивни карактеристики кои што ние ги имаме со себе. Инаку да, јас сум човек кој што многу верува во нашиот народ. Јас и при самото преземање на премиерската функција кажав во едно интервју дека јас на вистина многу верувам во капацитетот на нашиот народ,
Ние сме потврдиле низ историјата дека можеме да носиме и тешки и големи одлуки, меѓутоа и дека сме вреден народ. Вие само ако погледнете во државата се произведуваат високо софистицирани производи кои што ги прават македонски. Добро, овие 30 години. Значи, јас верувам дека ние не ме потврдија целосно, тоа имавме, друга дебата нема. Ние имавме најбрзо, најбрзо интегрирање во НАТО и сметам дека ќе имаме и најбрзо интегрирање во Европската унија. Ви благодарам многу за овој благодарам за овој интервју. Благодарам. Почитувани, како што кажав, со тоа ја завршуваме мини-серијата од разговор интервјуа во Вестите. Останете со Канал 5, продолжуваме со останатите содржини.